Ад хок телото за решавање на проблемите во фудбалскиот клуб Осогово го презема раководењето со клубот, откако досегашниот управен одбор и комплетниот стручен штаб си поднесоа оставки на функциите. При тоа назначен е нов стручен штаб, во кој влегуваат Крсте Крстев како главен тренер со УЕФА А лиценца, Александар Андов како тренер на голманите со УЕФА Б лиценца, Дејан Манчовски како помошник на главниот тренер со УЕФА Ц лиценца и Стефанчо Цветанов како тренер на младите категории кој има УЕФА Б лиценца. Според писменото известување објавено на Facebook профилот на клубот, ад хок телото нагласува дека негови цели ќе бидат ревизија на досегашната работа, консолидација на сениорскиот тим и реорганизација на младинските школи. Исто така, се најавува оти ќе биде изработен и финансиски план за 2018 година. Ќе се работи и на привршување на полусезоната од првенството, а ќе се организира и годишно собрание, што не било направено повеќе од 3 години. Новиот стручен штаб на фудбалскиот клуб Осогово веќе ги повика сите играчи да дојдат на договорен состанок и тренинг на стадионот Никола Мантов, како подготовка за престојното гостување во Радовиш против Плачковица.